Оно што је јако важно, Македонија и Босна и Херцеговина немају отворених питања, остаје да развијамо привредну и културну сарадњу. Македонија и Босна и Херцеговина немаат отворени прашања. Останува да ја развиваме културната и економската соработка. На ова поле интензивно работиме. Нашата идеја е колку што можеме да поврземе општини од Босна и Херцеговина и вашата земја, односно Македонија, а не само на високо ниво кога станува збор за претседатели на држави. Покренавме иницијатива со Скопје, Битола, Прилеп и сега со општина Валандово. Со градоначалникот на Валандово разговаравме за збратимување со цел да се настапи со заеднички проекти пред Европската Унија и на тој начин да ги поврземе граѓаните на Македонија и Босна и Херцеговина. Да идемо на заедничке проекте, што је јако важно, и да на тај начин увежемо грађане Македоније и Босне и Херцеговине. Многу амбасадори дошле во општина Валандово, со многу општини сме збратимени и особена чест и задоволство ми претставува, меѓу другото и другите разговори кои правевме, дека ќе се збратимеме со адекватна општина, со сличен менталитет, со слични занимања на граѓаните, со општина од Република Босна и Херцеговина. Тоа е држава за која што имам многу позитивно мислење, особено за нивните граѓани, бидејќи едноставно храната, културата и сето друго не поврзува. Едноставно позитивни луѓе сме. Чест и задоволство ми е што денеска со амбасадорката направивме разговор во кои бранши се можеме да соработуваме, освен во културата, образованието, да разменуваме искуства. Тука ни стои и стопанството, доколку имаме заеднички гранки да се поврземе. Меѓутоа, особено многу битна работа е, дискутиравме околу разменување на искуствата околу користењето на европските средства. Не треба да велиме дека се знаеме, нешто ние знаеме, нешто општината од која што ќе не збратиме амбасадорката, ќе ги размениме тие искуства и ќе биде во позитивност на граѓаните од двете општини. Меѓутоа, најголемото богатство е што пред се ќе се запознаеме со луѓето, ќе видиме кои луѓе сме, одамна не сме се виделе.